Заразата со коронавирусот во Тетовскиот регион интензивно се шири. Ако во летниот период 7% од земените брисеви биле позитивни, сега тој процент е 30. Широката трансмисија на болеста е поради тоа што лицата со ковид-19 кажуваат само дел од нивните контакти, а дополнително мерките не се почитуваат целосно. Епидемиолозите со оценка дека Тетово се наоѓа во фаза на висок ризик. Градот Тетово, регион Тетово се наоѓа во фаза на висок ризик, во фаза на широко распространета трансмисија. Минатата недела, значи, бројката на заболени ни се зголеми скоро дупло, значи два пати повеќе во однос на минатиот период. Во регион Тетово минатата недела се регистрирани околу 205 нови случаи, значи, на заразени, на инфицирани лица. Што кажува тоа? Што кажува тоа дека мерките не се почитуваат, висока трансмисија, дека заболењето ни се шири. Значи, имаме сега во овој момент повеќе имаме фамилиарни кластери, значи ширење на болеста внатре во фамилија. Сега веќе состојбата е влошена, бројките ви кажав дека за два пати се поголеми во однос на минатата недела, така да во овој период исто е како на државно ниво, 30% имаме позитивитет на тестови од земените брисеви. Заклучно со вчерашниот ден има 406 активни случаи. Според возрастната група во овој период најмногу заболува активното население. Најголема возрастна група кај нас е возрастната група над 60, меѓутоа сега имаме зголемен број на позитивни случаи кај возрастната група од 30 до 39 години возраст. Потоа ни доаѓа 50 до 59, па 40 до 49, што значи најповеќе ни заболува сега во овој период активното население кое се движи низ градот, кое иде на работа. И видливо е дека најмал процент на заразени имаме кај децата. И тоа кај двете возрастни групи, и кај малата од 0 до 9 и кај поголемата возрастна група од 10 до 19, процентот на заболени позитивни е најмал. Значи, најголем број од заболените во моментов, па и во минатата недела, кога бројката ни е екстремно висока за однос на останатиот период, заболените се со лесна клиничка слика на акутна респираторна инфекција на горните дишни патишта. Значи, течење на нос и блага температура 37,2. Позитивни на ковид се 11 професори во средните училишта, седум наставници и еден администратор во основните, а три оделенски групи се во изолација. Иако се работи за поединечни случаи, сепак од кризниот штаб при општина Тетово со препорака просветниот кадар онлайн часовите да ги одржува од дома. Останува препораката на општина Тетово, наставниците предавањата да ги држат од своите домови онлайн, за да сепак, нели, се заштитат и тие самите, меѓутоа и сите оние вработени кои што се во училиштата, како основни, така и средни. Исто така, општина Тетово се држи до апелите кои што и досега ги даваше, да се почитуваат мерките кои што ги даваат институциите, носење на маска и се разбира дистанца од 2 метри и одржување на личната хигиена. Бројката на заразени со ковид-19 во Тетовскиот регион од почетокот на пандемијата до сега достигна речиси 2000.